Dobar dan, dame i gospode, ovo je Život sa stil, a za to da ima dobar život sa stil u Makedoniji, ki ni potvrdi naši odinošan gostin, pritom ga zboruvame za kolimata ekspanzija vo gradižni od sektor vo Makedonija. Prvi je čovjek na gradižnota kompanija Transmed, isto tako predsjedatel na gradižnota komora pri Sojuzu na Stopanskih komori, gospodin od Sejat Kočan je naš denešan gostin. Градежништвото е тешка област за работа, меѓутоа ако го знаете, знаете од ќе успеете во животот. Вложуваше во тоа да не направи независни, да не направи свој и да не направи работливи. Децата најактивно вклучените татковци покажуваат подобар успех во образованието. Том ки дојде 10 јуни, ние моравме да бидеме на некој од градилиштата. Јас дојам тука скоро секој ден. Убава ти е? Да, прекрасно е. Да се чесни, да имаат работна навика. Ке се гради административно делен објект, наречен Емпорио. И, за жал, старосна возраст на просечен градежник е преку 55 години. Ја снимате најубавата улица на свет. Видете, значи, за да бидете успешен човек надвор од дома, треба да бидете успешен дома. Сопругата и керките се првенствено моите стилисти, моите критичари. Знаат ли, ете, бизнесмените да спортуваат? Само лош менеджер има малко време. Живот со стил постојано во потрага по успешни луѓе со стил, постојано во потрага по одговорот како да успееме во животот и да останеме нели на тоа ниво. Оваа емисија ви подготвивме едно прекрасно интервју. Со стил се разбира, ке зборуваме за успехот и за сите оние работи кои што треба да се слушнат од еден бизнесмен во Македонија. Се работи за првиот човек од градежната компанија Трансмед, воедно и председател на градежната комора при Сојузот на Стопански комори во Македонија. Градежништвото е тешка област за работа, меѓутоа, ако го знаете, знаете, ќе успеете во животот. Барем така кажавте во едно интервју за Капитал. Најпрво благодарам што одвоивте време за емисијата Живот со стил, да бидете наш гостин и да зборуваме за сите оние работи кои што допринеле да бидете на токму на оваа позиција. Господинот Сејат Кочан во емисијата Живот со стил. Добро дојдовте. Благодарам. Најнапред да ви се заблагодарам за идејата да гостувам во вашата емисија. Чест ми е и задоволство и се надевам дека ќе имам што да кажам на вас и на вашите гледачи. Ќе бидеме поприлично едукативни и се разбира ќе им бидеме од помош на публиката на Живот со стил. Градежништвото е на вистина тешка област за да се успее, меѓутоа ако веќе го знаете за најетот, ќе успеете во светот и нема да останете без работа. Дали е така? Какви беа вашите почетоци? Ова е семен бизнес. Може ли малку да ве навратам на почетоците на вашата компанија и на она што денеска го работите? Па да, најнапред, нели, да кажам, да одговорам на првото прашање, да, градежништвото е мощно комплексна дејност, така да многу луѓе, значи многу сектори, така да сето тоа треба да се искомпонира и да даде некој резултат кој што треба да трае со години. Значи, мора да остане значи, многу после вас, значи, откако ќе заминеме сите ние, сите тие творби што сме ги направиле мора да останат после нас. Што се однесува до Трансмед и до нашите почетоци, значи тие датираат 90-те години кога се воведе нели можноста да може да се отворат приватни фирми. Така да нашите почетоци, односно почетоците на првиот човек, основачот на Трансмед, се далеку пред тоа, значи краја, значи средина на 80-тите години, мислам. Така да нели мојот покоен татко како повратник од странство, значи после долгогодишна работа во странство, реши да се врати и одлучи капиталот, односно парите што ги заработил како работник надвор, да ги вложи градежен работник, да.
како да ги нели тие средства да ги вложи дома и да отпочне да работи со собствена фирма, работата која што ја нели извршувал кога работел за странска фирма. Така да, значи средина на 80-тите години, како повратник од странство, одлучува да купи механизација и со таа механизација, нели како човек фирма, како регистриран како физичко лице, успева да се наметне на големите градежни компании кои тогаш постоја во Македонија и во Југославија, тогаш се уште беше Југославија. Успеа да се наметне како една потреба на големите компании за да ги дозавршат преземените обврски во тоа време. Така да се вклучува нели со опремата, со своето искуство кое што го стекнал работејки ни светот и нормално сето тоа со тек на време остава свој впечаток, значи и создава, односно освојува некој дел од пазарот, создава доверба кај изведувачите, односно инвеститорите, пардон, и изведувачите. Така да со тоа нели создава еден основ нели за понатамошен раст на компанија. И сте високо позиционирани во градежниот сектор во Македонија, му помагавте ли тоа во време на вашиот татко? Како најчесто ве советуваше, ве воспитуваше вас? Да, иако тогаш искрено не ни одговараше многу тој начин на воспитување, нели татко ми со оглед на тоа дека многу години поминал на запад, тогаш се обидуваше нели да пренесе и тие некои елементи од живеење на западот, па работеше многу, вложуваше во тоа да не направи независни, да не направи своји и да не направи работливи. Така да, нормално, после школските обврски, значи, штом ки дојде 10 јуни, ние моравме да бидеме на некој од градилиштата, така да работевме, моравме да работиме, дали да работиме на градежни машини, дали да возиме камиони, дали да помагаме во сервисирањето и поддршката логистика, значи да одработиме, значи добар, значи барем пола од распустот, така да другата половина и да заработиме за другата половина на распустот, каде што нели во тоа време можевме да бираме после со тие пари, со тој джепарлак можевме да бираме каде ќе лекуваме низ цела Југославија. Кога ќе ги споредиме, нели кога ќе го споредиме времето денеска и пред нели кога вие сте била деца, како вие денеска ги воспитувате вашите керки, веројатно вие сте благодарни на вашиот татко покај Нисмет за тоа што внел работни навики. Дали вашите керки знаат такви работни навики да имаат? Па искрено се надевам, значи настојуваме, значи да ги воспитуваме децата да бидат вредни, да бидат наметливи и да гледаат во секој момент да бидат свои. Значи така да нормално тоа некогаш и знае да се злоупотреби од нивна страна, па тоа што ги учиме да го употребат и на нас, да не кажам против нас, значи и на нас да го потребат, меѓутоа сепак настојуваме, значи првенствено да имаат, да се чесни, да имаат работна навика и да бидат свои, значи да остават впечаток дека они се свои луѓе и да можат да остават некој белек и во околината каде што се движат со другарите, во школо, така да остават да бидат свойствени, односно да бидат они самите. Децата на активно вклучените татковци покажуваат подобар успех во образованието. Двојни студии покажуваат дека татковците кои се ангажирани, грижливи и се играат со своите деца, имаат деца со повисок коефициент на интелигенција и подобри лингвистички и когнитивни способности. Децата на овие татковци постигнуваат повисока академска спремност и полесно се справуваат со стресот и фрустрациите поврзани со нивното образование, отколку децата на неангажираните татковци. Затоа, татковци, знаете дека вашата улога е од непроценлива важност за вашето потомство. Оно што ќе го вложите во вашето дете и последиците од тоа ќе го следат во текот на целиот негов живот. Ова е
нели ерата 21 век, нели модерно време технологија, меѓутоа треба да се зачуваат оние фемини, морални вредности за да се успее понатаму во живот, така ли е? Видете, значи за да бидете успешен човек надвор од дома, треба да бидете успешен дома. Така да семејството е столбот на секој успешен човек, значи и сопругата и децата и поширокото, значи браќата, сестрите, роднините, значи треба тука да ве почитуваат и да ве изградат и да ве спуштат надвор, значи да бидете исти. Така да тоа не е разбидливо, значи некои луѓе, значи и не сум сретнал, значи некој успешен човек надвор да биде неуспешен дома, значи тоа е редкост. Во живот со стил за луѓе со стил ќе зборуваме за дел од проектите кои што ги реализира една од најмоќните градежни компании во Македонија, градежната компанија Трансмет. Се наоѓаме на дел од градилиштето на објектот на модерен бизнис центар Емпорио. За прв пат во овој дел на градот, општината Ѓорче Петров, се гради модерен и современ бизнис центар Емпорио со површина од 15.000 метри квадратни, од кои на општината Ѓорче Петров и припаѓа 3.600 метри квадратни, а на компанијата 11.400. Објектот ќе опфаќа 60% шопинг центар и 40% деловен простор. Добре дојдовте во Живот со стил. Првин, ке ни кажете што представува оваа градба, каде се наоѓаме во моментов и за што е планирана ова? Се наоѓаме во Општина Ѓорче Петров, на западниот влез на Скопје, каде што ќе се гради административно деловен објект, наречен Емпорио, кој што го градиме како јавно-приватно партнерство со Општината Ѓорче Петров и приватниот партнер, нормално, тоа сме ние, фирмата Трансмет. Рековме дека представува, нели, ке представува модерен бизнис центар, ајде малку околу содржините. Да. Тоа е објект кој што ќе содржи три содржини. Едната содржина е општинската зграда, која што е посебен кубус од објектот, а вториот дел е објектот кој што ни припаѓа нам. Тоа е административно деловен објект со сите содржини што ги имаат објектите од ваков тип. Општинската зграда е 4 ката, а нашиот дел е со 5 спрата и 1 спрат, каде што има и различни содржини. Објектот е климатизиран, енергетски ефикасен, модерна архитектура, кој што ги представува украс на западниот влез во Скопје. Тука ќе имаме продавници од познати светски брендови, ќе имаме административен дел за сместување на администрација. На последниот кат имаме и спа центар со неколку апартмани. Имаме зелени површини во рамките на објектот. На еден дел од објектот, на првиот кат, имаме цела зелена површина, бавча. Инаку објектот е два ката подземја, каде што има сосема доволен број, димензиониран на паркирање, паркирање за инвалиди. Има 7 лифтови, ескалатори, каде што со сите содржини што ги содржат овако вид објекти. Секој посетител овдека ќе може да си најде во зависност од своите потреби да ги задоволи потребите од аспект на забава, шопинг и така натака. Кога ќе можеме да го догледаме, кога ќе никне токму овој модерен центар? Па сега се наоѓаме во подготвителната фаза на изградбата и ако можете камерата ќе фати дека работиме подготвителни работи и планирано е 2016 година да може да се посети објектот и ова сега што го зборуваме, да сите го видат дека ќе го реализираме на најдобар можен начин. Ние ќе ги следиме сите ваши активности и секако ќе ви посакаме успешна работа. Знаеме дека во 2016, како што рековме, дека ќе имаме во Скопје еден модерен бизнис центар насловен Емпорио. Тогаш би сакал уште еднаш да не посетите и да го видите тоа што сега го
разговараме да го видите како готов. Како гледате вие на градежниот сектор во Македонија? Во Македонија допрва следува градежен бум, односно градежна експанзија, како што ја нарекуваме. Се работи на Миладиновци штип, се веќе во припремна фаза или припремни работи за Кичево Охрид. Така да тоа нормално дава основа за оптимизам дека градежништвото ќе остане двигател на македонската економија и во наредните години. Ние постојано гледаме безброј реклами, симулации за тоа како да отпочнеме собствен бизнес. Кои се според вас, господине Кочан, оние три критични работи за да се отпочне собствен бизнес? Според вас, за да ги споделиме со публиката. Три основни работи: да бидете упорен, да бидете упорен, да бидете упорен. Значи, патот до успехот е да бидете упорен. Значи да бидете упорни, да истраете, значи да не се откажувате на прва потешкотија, да направите концепт, дали тоа ќе отпочнете сами од нула, имате некоја идеја и ќе ја спроведете, дали ќе се вклучите во веќе нечија идеја, па како партнер. Во сите опции својствено едно, значи заедничка работа, значи морате да бидете многу упорни. Многу добро познато ни е дека порано градежниците одеа надвор да бараат работа. Со експанзијата во градежниот сектор во Македонија, предпоставувам дека има побарувачка овде, дома. Дали младите се занимаваат со овој занает или во просек се оние работници од 60 годишна возраст? За жал, нели предолгиот транзицијски период низ кој поменувавме како држава, не успеавме да создадеме доста квалитетни кадри, така да и млади кадри, така да се уште се обидуваме да работиме со стари кадри, значи со стручни кадри кои што се оспособени кога постоја големите градежни гиганти како Гранит, Пелагонија, Маврово. Заради тој недостаток на работа, нормално не бевме во состојба да продуцираме нови технички и стручни кадри. И, за жал, старосна возраст на просечен градежник е преку 55 години. Така да тоа е сериозен податок и мораме да работиме и во соработка со институциите и со државата, со владата, настојуваме сега како комора, зборам, да наметнеме, да ги анимираме институциите да превземат нешто во тој дел во моментот сега кога веќе имаме работа. Значи, да успееме не само да одработиме, не само да стекнеме финансиски профит, туку да стекнеме и тој нематериален профит, односно иднината, значи сега е моментот да се создаде иднината на градежниците, значи, во Македонија. Кажете ни, дали има жени кои што се занимаваат со овој занает? Да, има, значи има жени кои што се определуваат да студираат градежништво, меѓутоа поголем дел од нив завршуваат на архитектура и се нели определуваат за професија која што сепак ќе ја работат во канцеларија, не на терен. Повеќе ми лежи така де. Да, не на терен, меѓутоа има и солидна бројка на оперативци кои што сакаат и им е предизвик да работат и на терен. Ја снимате најубавата улица на светот. Се е толку поубаво во општина Аеродром на Пешачката Вандека, тоа ше Бројански. Имаме вистински живот со стил во природа на една преубава детска улица, насловена улица Тоше Пројански. За таа цел ќе разговараме со Аница Николовска од градежната компанија Трансмет, инаку инженер во Трансмет, за тоа како се работеше токму на оваа детска улица на Тоше Пројански. На вистина е убаво чувството. Јас често пати ќе кажам, барем 30 минути во природа, или во пешачење, движење, го подобрува здравјето на човекот, па така и нам денеска. Кажете ни, на колку време се работеше улицата, што представува токму ова детско катче? Па вака, улицата се работеше 6 месеци. Изработена е од Гранит и Мермер Сивец. И
интересно и карактеристично за оваа улица е што има 120 апликации со ликови од детските цртани филмови, така да како се движиме по улицата, си има своја приказ на самата улица и интересно за децата е понаоѓањето на нивните ликови, нели, омилени ликови од цртаните филмови и се надевам дека тоа направивме едно прекрасно шеталиште за децата како и за возрастните што живеат на овој дел. Јас доаѓам тука скоро секој ден. Убава ти е? Да, прекрасно е тука, баш во се возиме и многу убаво. Што правиш најчесто овде? Најчесто возам ролетки со другарките и се шетам. Веќе добивме потврда и од граѓаните овде и од минувачите на детската улица дека ова е најубавата улица на светот и еве потврда во живот со стил за сите оние кои што сакаат да имаат вистински живот со стил. Имаме толку многу минувачи нели и дечиња кои што возат веќе ролерки и мислам дека многу повеќе направивте од она што беше планирано и ги задоволивте потребите рекреативни потреби на сите граѓани на Скопје и во општина Аеродром. Така, претходно улицата беше изработена од асфалт, така да се надевам дека во вакво издание е многу поубава и попријатна за шетање и за поминување нели на слободното време тука на граѓаните. Еве еден апел до сите граѓани во градот Скопје. Нека дојдат, нека повелат на улицата што ние као компанија изработивме. Се надевам квалитетно. И нека се релаксират и нека уживаат убавините на самата улица. Благодарам многу за одвоеното време. Ние ќе уживаме и понатаму на детската улица Пешачката пантека во чест на нашата музичка легенда Тошо Проески. Понатаму во интервјуто со господинот Сеат Кочан, сега се наоѓаме на Камениот мост во Скопје, инаку позади нас се гледа и проектот кој што ги изведува градежните работи и компанијата Трансмет, проектот Плоштад Фонтана. Ке ни кажете нешто околу тоа? Па, ова е нели површинска фонтана, значи работата која што ја добивме на лицитација, значи на тендер, ќе се отпочнува со припремните работи. Се работи на отстранувањето на коцките и ослободување на простор за вршење на градежни работи за поставување на елементите на фонтаната. Инаку во разговор со вас морам да признам дека ми оставате впечаток на висок човек нели кој што ги извршува своите обврски, притоа нели приватно оставате впечаток на еден сосема едноставен скромен човек во своите навики. Дури во консултација со вашите вработени прашав дали господинот Сејат има посебни барања кога оди некаде на летување при изборот на хотелот. Дали... Како и сите други, нели, едноставен човек кој што има своји навики за животот и за животните навики. Така да, тоа, да, луѓето кои што се во потесниот круг околу мене, значи и во делот на работа и во приватниот живот, така тоа го знаат и отприлика ги знаат тие мои навики и нормално се водат према тоа, значи така да ми помагаат многу, што е многу битно и за работата нормално. Како најчесто вие го поминувате своето слободно време? Па видете, значи гледам сето слободно време да го максимално да го поминам со моите најблиски, значи со семејството, со пријателите, со соработниците, значи имаме значи обичај честопати да се собереме и да негде да разговараме, да се опустиме и во кафана и во кафе бар некој. Дали тоа значи дека бизнисмените вие конкретно почесто преферирате да си го поминете времето во ресторан, во кафеена или знаат ли ете бизнисмените да спортуваат? Според мене да, јас гледам да најдам време, значи често ќе ме видите и на кеј да возам велосипед. Дома исто имам еден куп справи кои што се обидувам, нели, да ги искористам во тоа својство во кое што се. Така да се обидувам, нели, максимално да се исто посветам и на физичката активност, затоа што првенствено, нели, тоа
оглед на тоа дека имаме обемни обврски кои што мораме да ги направиме, значи седејки без физичка активност, така да користам значи секој слободен момент да себе си создадам некоја физичка активност. А имате ли моден советник за имидж, комплименти за вашиот стил? Предпоставувам дека ви помага можеби вашата сопруга Смира или имате моден стилист, модно гуру или сами можеби? Значи сопругата и керките се првенствено моите стилисти, моите критичари, така да они знаат често пати да ме критикуваат доколку претерам во нешто или да ме насочат нели дека треба да осврнам нели обрнам внимание на некој моден детал. Повеќе од 20 години ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Домот што го заслужувате е во Adore Engineering, градежен лидер во Македонија. Во елитните објекти на Adore Engineering, во аеродром и центар во Скопје и Билјанини извори во Охрид, ќе живеете безбедно, квалитетно и економично и ќе трошите енергија и пари за грејење 6 пати помалку од порано. Купениот елитен стан од градежниот супербренд Adore Engineering е вашата најцврста валута и најсигурна инвестиција за иднината. Ајде полека да го завршиме интервјуто со господинот Сејат Кочен како централен гостин во Живот со стил. Постојано, јас морам искрено да ви кажам дека јас постојано сум во трка со време. Не знам што попрво да направам со моето време и покрај толку големи обврски. Предпоставувам и вие дека постојано сте во трка со времето. Зашто би сакале да имате повеќе време, а го немате? Па, првенствено, времето ми треба за посветување на себе самиот. Тука сум малце, можам да кажам, пократок со времето. Меѓутоа, се трудиме, значи, со помош, како што кажав и предходно, со помош на соработниците. Значи, кога не можам да си го организирам сам времето, тогаш барам помош, некој тоа да го направи за мене. Така да, во секој случај, како што кажуваат и менеджерските гуруа, само лош менеджер има малко време. И конечно, за крај, ајде вашиот рецепт за среќен и квалитетен живот, што треба да прави еден човек за да биде исполнет среќен, да биде чесен, како што кажавте, и да има добар квалитетен живот? Значи, пред се го ценам здравјето, значи пред се да имаме добро здравје, да имаме среќа и да се обкружени со луѓе што не сакаат и што не почитуваат. Тоа е многу битно. Да се гради здрава средина околу себе, така да со тие здрави основи ќе доживеете големи успеси и долготрајни успеси. Ви благодарам, навистина големо задоволство направивте за публиката на Живот со стил, што одвоивте време од вашата набиена агенда, што би се рекло во обврските во компанијата. Ви посакувам и понатаму многу успеси и секако се гледаме во следна прилика со проектите кои што ги извршувате, нели, градежните работници на компанијата Трансмет во Живот со стил. Ми беше задоволство и пак ви се заблагодарувам за идејата да ме поканите да бидам гост во вашите емисии. Тоа не е се, имаме уште нешто. Овде не завршува Живот со стил. Погледнете што следува во продолжение. А тоа беше интервјуто со господинот Сејат Кочен во Живот со стил. По успешната 5D кино приказна во Србија, Чешка, Бугарија, Хрватска, Црнагора, Босна и Херцеговина, No Limit Fun 5D го отвори своето прво кино во Македонија. Сместено во центарот на Скопје, ова кино нуди една поинаква кино забава.
Неверојатни ефекти, специјални ефекти на дожд, ветер, снег и мирис во одредени ситуации во текот на авантурата го прикажуваат магичното обкружување на филмот. Стимулација на движење, дополнителна стимулација на движење и вибрација на седиштата создава живописно искуство, предизвикувајќи виртуелна сензација кај публиката. Во што се разликува 5D кино од останатите кина, ке ни каже Снежа за Живот со стил. Се работи за најново нешто во Македонија што е излезено на пазарот, се работи за 5D кино проекцијата. Во него се вметнати значи 8 филма со различна проекција, секој филм си има своја содржина, адреналински се неверојатни. Значи имаме понуда на проекција од ветер, дожд, снег, магла, мирис. Одлична можност значи летото да го поминете обдека. Го препорачуваме не само за мали деца, значи и за возрасни. Ние сме овдека секој ден од понеделник до четврток, од 10 наутро до 23 часот навечер. Петок и сабота сме од 10 до 24 навечер и недела сме од 10 наутро до 24 навечер. Значи нема одреден период или значи да чекаме да се собере група на гледачи, туку се проектира во зависност колку особи ќе дојат, така се пушта и филмот, пошто се кратко трајни, од 5 минути до 8 минути трае проекција. Секој со добра желба и за добра забава има можност да се забавува овде и да го почувствува адреналинот. Благодарам многу, сега ќе влеземе на твоја препорака за некој добар филм. Да, побелете, сега ќе видиме еден од проекциите и ќе го почувствувате адреналинот. Само да прашам екипава, дали е спремна за адреналинска забава овде? Одиме сега со джетпек да уживаме, па погледнете како изгледа тоа. Неделен совет за среќа. Клучот за вашата среќа се крие во упорност, трудолюбивост и посветеност. Тоа беше се од денешното издание на Живот со стил и за крај Пабло Пикасо рекол дека действувањето е основниот клуч кон сите успеси. Со нови содржини летни теми се гледаме за 7 дена во Живот со стил. Благодарам за вниманието.